Денес во Берлин, покрај учеството во конференцијата со вицепремиерот, колегата Кочо Ангјушев, има многу силна билатерална агенда. Имавме сабајлево средба со дел од пратениците на ЦДУ-ЦСУ, една од најважните фракции во Бундестагот, во германскиот парламент, сите оние што се бават со надворешна политика, и веднаш потоа со лидерот на пратеничката група, господинот Бринкхаус во Бундестагот. Посетата е многу навремена. Целта ни е да дадеме аргументи и реформски и добрососедски зошто македонскиот успех, успехот на Република Северна Македонија мора да биде валоризиран и зошто нашиот успех е успех и за Балканот, и за Европската Унија, бидејќи го немаме луксузот да не искористуваме шанси и да не решаваме проблеми, а денес нашата држава е реално шанса и за пристапниот процес, и за политиката на ЕУ кон Балканот, и за целиот регион. Утре попладнево продолжувам со средби со советниците на канцеларката Меркел во нејзиниот кабинет, а утре со вицепремиерот Османи имаме обраќање заедничко до Комисијата за европски прашања во Бундестагот и имаме средба со Михаел Рот, како и со новата лидерка на ЦДУ во Германија. Благодарам.